Од 13 јуни до 16 јуни во нашиот град Европската унија, поточно ЕУ Инфо центарот кој се наоѓа во нашиот град, ја организира оваа зелена недела. Тргнавме од тоа да ги посетиме градинките. Сметаме дека децата се оние кои најмногу го сакаат цвеќето и ќе се научат на еден начин како и тоа се одгледува. Денеска имаме презентација во клон и овие денови во сите клона во градинката Детска радост во Струмица ќе ја одржиме презентацијата, ќе ги научиме децата да го сакаат цвеќето, да го чуваат цвеќето и како тоа се одгледува. Најубав начин дојдовме во градинката да го одбележиме со презентација, а они сето тоа со радост го прифатија. Се надевам дека они како најискрени суштества и ќе допринесат оваа акција Зелена недела и понатаму да се одбележува во нашиот град.